Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите италијански принцес крофни. Почнуваме со подготовка на тестото. Во тенџере на оган налеваме 250 милилитри вода. Го додаваме путерот. Посолуваме. Додаваме една лажица шеќер. Откако путерот и шеќерот ќе се растопат, го додаваме брашното. Непрекинато мешаме со лажицата. Откако тестото ќе почне да се одделува од тенџерето, го отргаме тенџерето од оган. На ситната страна од рендето рендаме кора од портокал. Потоа на истата страна ја рендаме кората од лимон. На крупната страна од рендето пак ја рендаме чоколадата. Преостанатите два портокала ги лупиме. Кората ја сечкаме на ситни коцки. Во тенџере на оган ставаме 100 грама шеќер. Додаваме 30 милилитри вода. Потоа ги додаваме парчињата кора од портокал. Промешуваме. Откако течноста ќе изврие, го тргаме тенџерето од оган. Претходно подготвеното и изладено тесто од тенџерето го ставаме во сад за матење. Потоа ги кршиме јајцата, ги додаваме во садот. Непрекинато матиме со миксерот. Ја додаваме ренданата кора од лимон. Потоа ја додаваме и ренданата кора од портокал. Повторно матиме со миксерот додека смесата не се соедини. Смесата ја ставаме во калап за тулумби. Со него во тава за печење обложена со хартија ги формираме принцес крофните. Потоа тавата ја ставаме во рерна. Печеме 15 минути на температура од 220 степени. Во меѓувреме во длабок сад ја ставаме урдата. На крупната страна од рендето рендаме кора од портокал. Го додаваме екстрактот од бадем. Потоа додаваме две лажици шеќер. И млекото го додаваме во садот. Додаваме и две лажици рендана чоколада. Мешаме со лажица додека филот не се соедини. Тавата со испечените принцес крофни ја вадиме од рерна. Ги отсекуваме горните делови на крофните. Врз долниот дел на првата принцес крофна со лажица нанесуваме фил. Врз филот го нанесуваме отсечениот капак. Принцес крофната ја ставаме на чинија за сервирање. На ист начин ги подготвуваме сите принцес крофни, ги редиме на чинијата. Врз нив ја наросуваме преостанатата рендана чоколада. Од двете страни на чинијата ги сервираме изладените парчиња зашеќерена кора од портокали. Италијанските принцес крофни ги декорираме со зашеќерени цреши. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 60-ина минути. Добар апетит!